Добра вечер ви посакувам во ново информативно издание на Дневникот на Телевизија Плюс. Да ги погледнеме кратките најави, останете со нас. Чистота и зеленило ќе ги чисти дивите депонии. Трибина за матурска вечер без автомобил, алкохол и психотропни субстанци. Ке се прошируваат пристапните сообраќајници на Табановце. Екипи од јавното предпријатие Чистота и зеленило повторно започнаа акции за чистење на дивите депонии низ градот. Според информациите на надлежните, лоцирани се десетина вакви депонии. Апелираат граѓаните да не ја загадуваат животната средина. Јавното предпријатие Чистота и зеленило почна со акции за чистење на дивите депонии низ Куманово. Директорот Данијел Стојчевски информира дека на територија на општина Куманово лоцирани се десетина поголеми депонии. Вели се работи со новата механизација која што ја набави општината со кредит од Светската банка. Годинава за програмата за чистење на депониите се одвоени 2 милиони денари. Ние како јавно предпријатие имаме лоцирано десетина поголеми депонии на територија на општина Куманово. Знаете и дека една од најголемите депонии, најголемиот проблем со кој што се соочува јавното предпријатие, меѓутоа и она на што граѓаните најмногу реагираат е она депонија која што е во непосредна близина до централно градско подрачје, тоа е депонијата пред влезот на населба Перочичо, која што представува особен проблем за граѓаните кои што живеат во тој дел на градот. Таа депонија чистена веќе десетина пати. Повторно преку овие акции ќе направиме чистење на истата депонија, која што представува едно од најголемите депонии на територија на општина Куманово. Во текот на вчерашниот ден се вршеше чистење на депонија на регионалниот пат или место викано Лапунти. Денеска повторно се наоѓаме кај место викано Касарна, непосредно до село Проевце, каде што денеска тука ќе извршиме чистење, и овие акции ќе продолжат и во текот на наредната недела. Значи, веќе во разговор со одредени председатели на местни заедници имаме и насоки и укажување каде е потребно да се изврши чистење и санирање на диви депонии. Преку разговор со нив и во соработка со Општина Куманово, преку соработка со надлежните инспекцијски служби, ние ќе извршиме чистење. Стојчевски апелира граѓаните да не создаваат нови диви депонии. Ќе биде потребно да се работи на свеста на граѓаните. Еве, ќе упатам апел, ќе искористам ова прилика по кој знае кој пат, да упатам апел до граѓаните, да се воздржуваат од создавање на ваквите диви депонии кои се навистина штетни по здравјето на населението и ја загрозуваат животната средина. Апел до надлежните инспекцијски служби за навремено реагирање и фаќање на сторителите кои што несовесно се однесуваат. Бидејќи само на таков начин ние ќе имаме чиста и здрава животна средина. Тој се надева дека акциите за чистење ќе завршат до крајот на јуни и дека граѓаните повеќе нема да ја загадуваат животната средина. По трет пат денеска се одржува генералка викенд во Куманово. Градоначалникот Максим Димитриевски информира дека акцијата е организирана од Менен Маунтин во соработка со општината и општинските училишта. Оваа година се чистат локациите околу гимназијата Гоце Делчев и економското Перо Наков, а продолжуваме и со расчистување на дивите депонии со механизација на повеќе локации од страна на јавното предпријатие Чистота и зеленило, вели градоначалникот. Во акцијата се вклучени ученици од наведените училишта, екипи на јавното предпријатие Чистота и зеленило, општинската администрација, волонтери на Црвениот крст и волонтери од невладиниот сектор. Матурантите од Куманово денеска присуствуваа на трибина на која се говореше за прославување на матурската вечер без автомобили, алкохол и психотропни субстанци. Превентивната и едукативна активност во пресрет на матурските прослави беше во организација на Одсекот за превенција при Секторот за внатрешни работи и Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата.
На маторска вечер без автомобил, алкохол и психотропни субстанции беше тема на денешната трибина организирана од Одсекот за превенција при секторот за внатрешни работи Куманово во соработка со Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. Преку оваа едукативна активност од страна на полициските службеници и сообраќени инженери, матурантите имаа можност директно од надлежните да слушнат колкави се казните доколку не ги почитуваат правилата и прописите од законската регулатива. Казните се различни зависно од сторените прекршоци. Оно што го најавија од полицијата се засилени акциски контроли постојано 24 часа на ден заради долично и безбедно прославување на матурата. Нерегистрирано возило до 30 дена 100 евра казна. Над 30 дена 500 евра ви е казна. Над 6 месеци се одзема возило. Ке го украдете возило на таткови, на родители, нема да видите и ке направите проблем. Нерегистрирано, неположени, еден куп казни имате. Потоа не можете да обвинувате никој друг. Сами сте виновни. На црвено светло поминување 50 евра. Не носење кацига, најактуелно меѓу вас млади, нели, убаво време е сега, доаѓате во училиште со мотори, мотроцикли, мопеди, ама заштитна кацига да носите за жива глава не. Таа кацига може да ви го спаси животот. Пат од мотор е многу ризичен. Секој што паднал од мотор не завршил без повреди. Без возачка дозвола управување на моторно возило 250 евра казна. Возач почетник, ако вози сам, без придружба, во период од 23 до 05 наутро, 200 евра казна. Сите тие прослави и за свечените вечери, за главното прославување. Значи да биде во рамки на долично и безбедно однесување. Долично прославување се однесува значи без викање, карање, предизвикување на расправи на други. Кршење, завршите со прослави во училишта, па тргнете по улици, ке се сретнете на плоштади и слично. Движење културно по улици, по тротоари без да фрлате шишиња и да оштетувате други возила или да загрозувате безбедност на други граѓани. Надлежните апелираа да се избегнуваат непријатни ситуации и насилно однесување, особено во сообраќајот. Статистиката вели дека мажите на возраст под 19 години имаат најголема веројатност да покажат гнев на патиштата, посочија сообраќајните инженери, истакнувајќи дека трибината е со цел да ги информираат и предупредат матурантите кои мерки ќе ги преземе полицијата доколку е необходно и дека нема простување за никого. Започнуваат градежните инфраструктурни зафати на граничниот премин Табановце за проширување на пристапните сообраќајници од македонска страна, што има за цел забрзување на протокот на возила и олеснување на трговијата. Активностите се во целосна координација со институциите од српска страна, каде наскоро ќе започне сличен инфраструктурен зафат. Планираните активности се во рамки на иницијативата Отворен Балкан и согласно подпишаниот меморандум помеѓу владите на Република Северна Македонија и Република Србија, градежните зафати се очекува да завршат во првата половина од следниот месец, пред почетокот на туристичката сезона. Исто така, во периодот што следи, ќе започне да се применува и мерката за признавање на потврдите за вагање на товарните возила помеѓу царинските управи на двете земји, со што ќе се намали времето за спроведување на царинските формалности. Дополнително, царинската управа работи и на воведување на концептот на така наречени паметни граници, што подразбира поставување нова опрема, односно нов систем за видеонадзор и препознавање на регистарските таблички на возилата, интегриран со читачи на кодови на документи, како и поставување на нови автоматизирани рампи и ваги. Повеќе од 130 театарски представи ширум светот, десетина филмови, голем број телевизиски серии, награди на државно и меѓународно ниво, е само дел од она што го одбележува петдеценискиот работен век на актерот Горан Илиќ, кој што летово официјално заминува во пензија. Што е пресудно да се издвоиш од останатите актери? Има ли надеж во новите генерации во Кумановскиот ансамбл? Има ли соодветни услови за функционирање на театарот и изведба на представите во просториите на Центарот за култура? Се дел од темите на кои што разговараме со Илиќ во емисијата Став. Мисля дека најдобро можам да се изразам на свој мајчин јазик. Арнома и тука мојот немирен дух, нели,
допринесе до тоа да работам и на други јазици, и со битни режисери, па така имав прилика да гостувам доста во странство. Во еднаш Бројев, вака без овие југословенски земји, во 28 земји, нама надвор од Југославија, да кажем, Јужна Америка, неколку земји. Тука во Европа мислам дека не знам скоро секаде играв и така. А публиката скоро секаде бара едно квалитет. И тоа е многу битна работа. За среќа сум играл исто кај големи режисери, како Бранко Брезовец, еден хрватски режисер, со негова представа, со негови представи, значи сум гостувал на многу места во свет и навистина ја примале со радост и со одушевување. Бидејќи во една представа што играв кај него, тоа беше прогласена за една од најдобрите во тој момент во свет. Општина Куманово поднесе кривична пријава против поранешно вработено лице во општината со иницијали ВБ за злоупотреба на службена должност по член 353 од Кривичниот законик, информира општината во соопштение испратено до медиумите. Посоченото лице се сомничи дека ја оштетило Општина Куманово на начин што од работната позиција која што ја вршело во постапка за легализација по предметниот имот се откажало од корисничко право за земјиште на кое бил постоен објект кој требал да биде легализиран на име на Општина Куманово, а со крајна цел да овозможи на трето лице да се стекне со имот на корист така што ќе го легализира објектот на собствено име. Со ова, лицето ВБ ги пречекорило своите законски овластувања и ја оштетило општината за износ од 2.152.192 денари. Притоа, со наведеното постапување се јавува како оштетена страна Издруженијето за слепи лица од Куманово, кому Општина Куманово го дала на употреба објектот за свои потреби. Од страна на општината, незаконското решение е поништено. Локалните економско-социјални совети мора да придонесат за диалог помеѓу општините, бизнис секторот и синдикатите. Ова е заклучокот на представниците од неколкуте општини од овие тела. Ќе се бара и поголема соработка со Националниот совет. Поголема активност на локално-економските социјални совети во земјава, нивно вмрежување и споделување на позитивни практики е заклучокот од средбата на представниците од советите при општините Куманово, Битола, Струга, Тетово, Гостивар, Штип, Ресен, Кавадарци и Свети Николе. Целта, како што велат, е да се унапреди социјалниот диалог на локално ниво при решавањето на актуелните прашања од економско-социјалната област. Всушност целта е да се унапредува социјалниот диалог на локално ниво заедно со другите локални актери и представниците на локалните економски социјални совети, да поттикнеме диалог за решавање на важни актуелни прашања од областта на економско-социјалната сфера во општините и на некој начин да ја промовираме оваа значајна улога на локалните економско-социјални совети како општински тела, кои што всушност се формирани со цел да го јакнат тој социјален диалог, кој што е трипартитен на некој начин. Тоа е диалог помеѓу општините, помеѓу бизнис секторот, односно работодавачите и синдикатите, со цел унапредување на правата на работниците, унапредување на квалитетот на живот во локалните заедници и така натаму. Граѓанскиот сектор тука има додадена улога, бидејќи во сите општини каде што работиме, имаме представници од граѓанскиот сектор како партнери, кои што всушност се иницијатори на ваквите средби, затоа што знаеме, моментално локалните економско-социјални совети не се баш активни. Идејата за оваа средба во Куманово е баш тоа, што имаме локален економско-социјален совет, кој што е за пример во Македонија, тоа е Лесот во Куманово, и целта е преку доаѓањето тука, затоа што имаме представници од неколку општини, од Општина Ресен, од Општина Битола, од Гостивар, од Штип, од Кавадарци, да слушнеме позитивни практики, како Лесот во Куманово успева да функционира цело време континуирано, да биде важен дел од
обществениот живот во локалната заедница во Куманово и навистина мислам дека ќе имаме плодна дискусија и ќе имаме што да научиме од нив. Локалните совети од неколкуте општини ќе побараат и поголема соработка со националниот совет, која што велат за сега не достига. Практиките што во изминатите години да работеше локалните економски социјален совет дава можности да дадеме презентација и активности кои што досега ги реализиравме и во областа дали на контакти со самите компании, со фирмите, со соработка со нив, доста активности околу монтирање и поставување на фотоволтаици со економската криза. Па позитивен, како позитивен пример е со чевларите, каде што организиравме средба со премиерот на државата, каде што ги кажа своите проблеми чевларите и дел од тие активности и проблеми што ги има беа реализирани и подобрени. Па со месарите околу увозот на месото, така да таквите и сличните активности кои што нашиот лес ги работи, се надевам дека како позитивен пример ќе ги предадеме и на другите локални економски и социјални совети. Целта ќе ни биде и да ги видиме добрите практики и од нивна страна, значи од другите општини што и како работат, оние добрите практики да ги применуваме и кај нас. И мислам дека сме единствениот лес кој што имаме стратегија петгодишна за самата активност и самата работа на локален економски социјален совет и се надевам дека со тоа што го ние работиме ќе дадеме допринос и на другите лесови заеднички да работиме и една од иницијативите ќе ни биде да се повржиме со националниот локален економски социјален совет каде што таа комуникација ни фали и тие средби состаноци со нив ги немаме. Средбата ја организираше Локално-економскиот социјален совет од Куманово во соработка со Младинскиот културен центар Битола. Советот во Куманово изминатиот период реализираше активности и средби со бизнис секторот за поставување фотоволтаици и полесно справување со економската криза, како и средби на представници на индустриите со надлежните сектори. Во текот на вчерашниот ден во период од 9 до 14 часот, Министерството за внатрешни работи спроведе засилена акциска контрола на територијата на земјава за санкционирање на прекршоци што ги прават пешаците. При контролата санкционирани се 157 пешаци, од кои 140 за небезбедно преминување на улица надвор од пешачки премин. За време на контролата санкционирани се и 122 други видови на прекршоци. Засилените сообраќајни контроли продолжуваат и во наредните денови. Апелираме до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, пешаците да го поминуваат коловозот на обележан пешачки премин, затоа што непочитувањето на сообраќајните правила ќе биде санкционирано. Сите заеднички со почитување на правилата мора да придонесеме за побезбедни сообраќајници, велат од полицијата. Во продолжение актуелните теми од Македонија. Синдикатот, како што велат, одлучил да ја одложи борбата за достоинствен живот во корист на иднината на матурантите. Според испитниот центар, најавите на министерот Шакири за евентуален ангажман на лица од МОН во Државниот испитен центар околу подготовката на државната матура ќе биде штетно врз самите резултати. Пред одлуката на Синдикатот на Државниот испитен центар да го стави штрајкот во мирување, министерот Шакири денеска повтори дека првиот екстерен испит мора да се реализира на предвидениот термин. Ги поддржувам, но мојот конечен став е дека државната матура ќе се реализира на 27 мај. Според информациите што ги добивам, се прават сите подготовки да се полага државната матура. Ако е потребно, од понеделник и вработени од МОН ќе испратиме за да ги завршиме работните задачи, изјави министерот за образование Јетон Шакири. Средношколците кои што се најзасегнати од оваа ситуација преку соопштение дадоа поддршка на Државниот испитен центар, но тие апелираа матурата да се спроведе навреме со цел да не се наштети на матурантите, особено на оние кои што планираат да студираат во странство, затоа што нивните уписи на универзитетите почнуваат порано.
Институциите на системот постапуваат по секоја пријава за случај за врсничко насилство или било какво девијантно однесување во училиштата. Државата има развиено механизам кој го сочинуваат сет закони, проектни мерки и активности за детекција и исправување со врсничко насилство, се вели во соопштението од МОН. Граѓаните треба да се охрабрат да пријавуваат било какви форми на насилство меѓу младите во училишните објекти како и надвор од нив, но и да имаат доверба дека за секоја пријава ќе има соодветен исход. Потврда за ова е случајот со девијантно однесување на ученик во основното училиште Браќа Миладиновци во општина Аеродром, каде што е одреден стручен надзор над истиот за време на наставата. Донесена е одлука, вработени од стручната служба во училиштето ќе присуствуваат на часовите и ќе обезбедуваат поддршка на наставниот кадар во работата со ученикот, но и ќе работат директно со ученикот во насока на подигнување на неговата концентрација кон наставната материја и градење на подобар однос кон соучениците, се вели во соопштение. Јасно е дека образовниот систем има примарна улога во градењето на младите како личности кои треба да ги прифатат и применуваат вистинските човечки, етички и морални вредности и норми. Но какви генерации ќе создадеме не зависи само од наставниот кадар и стручните служби во училиштата. Тоа е обврска на сите обштествени чинители, се вели во соопштението. Времето денеска во Куманово беше променливо облачно со максимална температура која се искачи до 19 степен и минимална утринска која беше 10 степени Целзиусови. За утре метеоролозите најавуваат облачно време со температура која ќе се движи во интервал од 11 до 20 степени Целзиусови. Ви благодарам на довербата. Имајте пријатен викенд со нашата програма.